барем да се најавите во Растот на економијата за 2016 година се очекува да изнесува 3,5%. Во третиот квартал од 2016 бруто домашниот производ оствари годишен раст од 2,4%, а носечки сектор повторно е градежништвото. Ова го констатира денеска Советот на Народната банка на Република Македонија на седница на која разгледан најновиот квартален извештај. Се очекува проектираниот раст на БДП за 2017 да изнесува 3,5%, а за 2018 3,7%. Во последното тримесечие од 2016 година каматната стапка на благајничките записи се намали за 0,25 процентни поени, а на почетокот на јануари 2017 за дополнителни 0,25 процентни поени, со што оваа основна каматна стапка се сведе на 3,5%. Овие одлуки на Народната банка беа резултат на видливото и континуирано неколкумесечно стабилизирање на очекувањата на економските субјекти по претходно превземените мерки за справување со изразените шпекулативни притисоци од неизвесниот политички амбиент во второто тримесечие, а при натамошно задржување на оцените за стабилност на економските фундаменти, стои во соопштението на Народната банка. Девизниот пазар и депозитите во банкарскиот систем, кои што беа под најголемо влијание на политичките случувања од вториот квартал до крајот на годината, повеќе од целосно ги надоместија претрпените одливи. Економијата и понатаму закрепнува со солидно темпо, во еден дел поддржана и преку кредитната активност на домашните банки, а тоа закрепнување се одвива без ценовни притисоци и во услови на натамошно одржување соодветно ниво на девизните резерви. Во 2017 и 2018 година се очекува умерено забрзување на вкупната инфлација на 1,3% и околу 2%. Девизните резерви се задржаа на адекватно ниво во текот на целата година. И во 2017 и 2018 година се очекува кумулативен раст на девизните резерви, како и нивно задржување во сигурната зона, односно на ниво соодветно за справување со непредвидливи шокови, информираат од Народната банка.